Благодарам, претседавач. Почитуван министер, ќе кажам зошто најважно, зошто се потребни овие средства. Значи, Централната лабораторија за животна средина е акредитирана за неколку методи, но не и за ова што ние го бараме. Одредувањето на концентрацијата на тешки метали и полициклични ароматични аглеводороди е потребно согласно националното законодавство и ЕУ директивата за тешки метали, значи се вршеле мерења само во рамки досега на проектни активности. Минатата година беше усвоен амандман за акредитирање на оваа лабораторија, меѓутоа тие пари од 2 милиони денари беа пренаменети за одредување на концентрацијата на вода и бучава, а не за воздухот. И имаше реакција од О2 иницијативата зошто се пренаменуваат тие средства и затоа овие, мислам дека и овие средства и овој амандман треба да го прифатите. Воздухот, сите ние го дишеме, особено е многу битно за вас, затоа што со тој воздух дојдовте на власт кога ги изгубивте изборите 2016 година. Благодарам.